петокот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Со концерт на светски познатиот охријанец Владимир Василевски Четкар во предворието на црквата Света Софија, означен почетокот на летната сезона во Охрид. На Охрид му предстои богато културно-уметничко лето. Заводот за кардиоваскуларни заболувања во Охрид успешно функционира како регионален центар. Финансиската полиција откри низа нерегуларности во работењето на струмичката компанија Трителрол. Општинската организација на СДСМ одржа пресреакција од Општина Охрид. И летово не изостанува проблемот со дивите продавачи на лубеници. Чекор по чекор, рачно изработен накит на охријанката Билјана Тодороска. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Со концертот на Четкар означен почетокот на летната сезона. Заводот за кардиоваскуларни заболувања во Охрид успешно функционира како регионален центар. Петкратно убиство во Зрењанин. Не го менувајте каналот првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Светски познатиот охриѓанец Владимир Василевски Четкар со свој концерт во предворијето на црквата Света Софија официјално го значи почетокот на богатата летна туристичка сезона. Забавата продолжи до раните утрински часови низ охридските улици и угостителските објекти, како и площадите во знакот на богатото културно-уметничко лето кое што предстои. Со манифестацијата «Бело лето 2016-та» во Охрид символично се означи почетокот на летната туристичка сезона. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека со овај настан се најавува едно богато културно-уметничко лето, кој ќе се случува оваа година во Охрид како еден нов квалитет во туристичката понуда, која што ние како домакини може да ја понудиме на гостите и туристите кои што ќе престојуваат во градот. Ќе престојат голем број на културно-уметнички и, би рекол, забавни настани, многу повеќе од било која година пред тоа, која што навистина ќе дадат еден и нов квалитет, меѓутоа и богата понуда за сите оние кои што, за сите категории на граѓани, за сите возрасти кои што ќе дојдат и ќе го посетат Охрид. Навистина, можам само да порачам до сите оние кои што имаат желба да го посетат Охрид, едноставно да дојдат и да го почувствуваат духот на Охрид, духот и убавините на нашиот прекрасен град. Оваа година почетокот на летната сезона свечено го најави охриѓанецот Владимир Василевски Четкар со концерт во предворието на Света Софија. Заедно со својот бенд интерпретира авторска програма од првите два студиски албуми. Конкретно 2016-то лето, така ќе го бележим официјално да почне со овој евент. Мене ми е многу кејф, јас стално сум обсесиран со Охрид, со домот мој, и мислам дека сме среќни, сме што сме родени на едно од најубавите места во светот, не во Македонија, туку во светот, и посебно тука пред Света Софија, пред, да кажам, центарот на Охридската архиепископија, навистина голема чест. Сите угостителски објекти работеа со неограничено работно време, а забавата продолжи до раните утрински часови, каде охриѓани и туристите ги забавуваа групата Тапанари Каранос од Воден Грција, како и со охридските диджеи Никола Тони и Никола Фром Охрид. Голем број манифестации ќе го одбележат ова лето 2016 во Охрид. Градот ќе има што да им понуди на своите посетители.
И изведувачите и гостите на манифестацијата Бело лето задоволни од тоа што се случува во Охрид и сметаат дека вакви манифестации треба да ги има во што поголем број, бидејќи само на таков начин Охрид и Македонија ќе се афирмираат во светот како одлична туристичка дестинација. Со спектакл на охридските улици и плоштади се одбележа почетокот на едно долго и богато културно-уметничко лето во Охрид. Атракција за охриѓани и туристите представуваше дефилето на перкусионистичката група Каранос од Воден Грција, чии звуци од тапаните одекнуваа низ улиците во стариот дел од градот. Джордж Фотиадис, член на групата Каранос, вели дека огромна чест и задоволство им представува што се дел од манифестацијата Бело лето 2016 и што придонесува за збогатување на туристичката понуда на градот Охрид, кој е прекрасен град што секој треба да го посети. Ние сме тука да свириме на тапани. Свириме самба, реге, афроритам, бразилски ритам и го изведуваме овој перформанс веќе 2 години. Групата број 40 изведувачи, но тука сме само 20. Ова манифестација е прекрасна за афирмација на вашиот град и ние ќе ја поддржиме. И посетителите и гостите задоволни од збиднувањата во кои ќе пулсира градот во наредниве месеци. Велат вакви манифестации треба да се одржуваат во Охрид за да може секој еден кој ќе го посети градот да види дека Охрид има што да им понуди на своите гости како туристичка дестинација. Прав начин на представување на нашата држава со нашата македонска култура, со вакви големи уметници, кои што ги има во изобилство во Македонија, но треба да најдеме ваков начин, ова е правиот начин на кој што можеме да се промовираме во светот. Јако е битно, затоа што... Многу е важно да се има вакви манифестации, дека на овој начин Македонија се отвара кон светот, што е многу важно секако и за сите во регионот. Со манифестацијата Бело лето 2016 се најави почетокот на богатата летна туристичка сезона, која од година во година станува се побогата со културно-уметнички настани и збиднувања и секако за секој еден кој ќе го посети Охрид ќе има што да му се понуди. Квалитетот на услуги, стручниот кадар, но и постојаното воведување на нови постапки и процедури, кои се во текст со најновите трендови во областа на инвазивна и неинвазивна кардиологија, придонесуваат се повеќе да се зголемува бројот на пациенти во кардиолошкиот завод од градовите ширум Македонија, но и од соседните држави. Кардиолошкиот завод во Охрид години наназад успешно функционира како регионален центар. Имено во него гравитираат пациенти од Охрид, Струга, Кичево, Дебар, Македонски Брод, Ресен, Битола, Прилеп, но и од градовите на околните држави, истакна директорката на заводот доктор Изабела Автовска Наумоска. Денес се случува инцидентно да доаѓаат пациенти се уште и од други градови, од државава, што говори за добри услуги кои што пациентите ги очекуваат и очекуваат да им бидат пружени тука. Така да се надевам дека центарот ќе продолжи по овој пат, посебно од следната година кога се планира да се средат и просторните услови. Знаете дека овие просторни услови не се стандардни за овој тип на услуги. Со помош на владата и Министерството за здравство се планира имплементација на кардиолошкиот завод во објектот кој што веќе, каде што веќе градежните активности се со голем замах. Доктор Никола Бакрачевски истакна дека постојано се зголемува бројот на пациенти, но и постапки и процедури кои се воведуваат, а го пратат светскиот тренд на развој на инвазивната и на неинвазивна кардиологија. Заводот за кардиоваскуларни заболувања ги третира најтешките пациенти со акутни кардиоваскуларни заболувања или животозагрозувачки заболувања во делот на интензивното лечење и интензивната нега. И најтешките пациенти од целиот регион, значи започнувајќи од Кичево, Дебар, Македонски Брод, Струга, Охрид, Ресен па и Битола, се третираат во овој завод во единицата за интензивна коронарна нега, која што изминативе 4 до 5 години веќе можеме да кажеме дека е и единица за обшта интензивна нега, бидејќи се третираат и пациенти кои што имат и други коморбидитети покрај кардиоваскуларни заболувања. Бакрачевски додаде дека Заводот за кардиоваскуларни заболувања го заслужува високото место во системот на јавното здравство во Република Македонија.
На 2 јули 2016 година, околу 6 часот, од страна на униформиран полициски службеник од полициската станица за граничен надзор Белановце, на локалниот пат од село Речица, село Ваксинце, при контрола на моторно возило Волва со скопски регистерски ознаки е управувано 35-годишниот МД од Велес. Биле пронајдени 73 мигранти од Афганистан, Сирија, Пакистан и Бангладеш, кои ги превезувал за одреден паричен надоместок. Истиот е приведен и во моментов се врши разговор. Известен е јавен обвинител за понатамошна постапка. Се работи на целосно расчистување на овој случај. Полиција минатата недела влезе во струмичката компанија Тритерол и ја проверуваше документацијата. Според неофицијалните информации на Курир, регистрирани биле низа нерегуларности, поради кои може на фирмата да и се одземе лиценцата за работа. Низа нерегуларности минатата недела биле откриени во работата на струмичката компанија Тритерол, на која Заефи доделувал тендери неофицијално, дознава Курир. Финансиската полиција ја проверуваше документацијата поврзана со скандалот со превоз на ученици. Констатирано е дека материјалната евиденција за трговија на големо не се наоѓа во складот на нафтени деривати. Исто така, оротогомерачите не поседуваа документи од Министерството за економија, Бирото за метеорологија за верификација, а дополнително во резерварите немало оперативни резерви од нафтени деривати и горива за транспорт за покривање на петодневен просечен обем на трговија. Оперативните резерви се обврска од Законот за енергетика, каде е направено и најголемо прекршување, бидејќи колку што првиот човек на Тритерол добивал повеќе пари од Општина Струмица, толку повеќе имало обврска да складира. Со ова е направено кривично дело поради кое може да се одземи лиценцата за работа и да се одреди забрана за вршење дејност. Инаку, сомнежот беше отворен по пресконференциите на пратеникот на ВМРО-ДПМН Васил Пишев, кој пласираше скандалозни податоци за работењето на оваа фирма. Тој потенцираше дека Тритерол добивала преплатени тендери од Општина Струмица, а подоцна наплаќала превоз по нереално високи цени. Одржана пресконференција на Обштинската организација на СДСМ. Председателот Томислав Тунтев истакна дека досега не се реализирани повеќето проекти кои ВМРО-ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски ги ветеле во изборната програма. Обштинската организација на СДСМ од Охрид одржа пресконференција. Председателот Томислав Тунтев истакна дека ВМРО-ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски за 3 години и 4 месеци од нивното владење не реализирале ниту еден од ветените приоритетни проекти во Охрид. Пред 40 месеци ВМРО-ДПМН и Никола Бакрачевски со изборната програма за локалните избори им ветија на Охриѓани. Изградба на нова современа автобуска станица, изградба на затворен базен за пливање, модерно градско пристаниште, изградба на затворен современ зелен пазар, изградба на катни гаражи, изградба на водоводни системи. Сите овие проекти се наведени на страна 11 од нивната изборна програма. Тунтев истакна дека го нема ни домот за стари лица, ни ветениот откупно-дистрибутивен центар за земјоделски производи, а наместо ветената индустријска зона во Маутскер има голема депонија на која незаконски се складира градежен шут и отпад од целиот град. По одржаната пресконференција на СДСМ, Општина Охрид со реакција. Во неа се вели, како координатор на Советничката група во Советот на Општина Охрид, Томислав Тунтев никогаш не побара одговорност за проектите кои како дивоградби ги градеше предходната локална самоуправа. Никогаш не се загрижи дали вработените во општинските предпријатија редовно примаат плата. Напротив, како советник минуваше одлука за доделување на стопанисување на паркинзите во градот на приватни лица, нанесувајќи му огромни штети на јавното предпријатие Билјанини извори. Во продолжение на реакцијата се вели, овој човек на Охрид му нанесе непоправливи штети во областа на урбанизацијата, гласајќи штетни урбанистички планови за градот. Охрид ја изгуби автобуската станица која имаше и како таква функционираше во центарот на градот. На истиот начин Охрид го изгуби и градскиот полигон за мали спортови, кој во тој период премина во приватни раце. Тимот од кој вие бевте на раскинлив дел и незамислива алка на Охрид му нанесе огромни штети и со правото е период кога Охрид доживеа колапс во сите
другите сфери од живењето. Е, за сето ова, господине Тунтев, треба и мора еден ден да одговарате. Градоначалникот Бакрачевски од првиот ден на својот мандат спроведува политики спротивни од вашите односи. Прави различни чекори од тоа што вие би направиле и секогаш таквите политики носат бенефит за граѓаните и развој на градот. За разлика од вас, не сме подготвени да градиме објекти кои ќе се без соодветна урбанистичка планска документација, односно да градиме дивоградби, па затоа долго време губиме на изработканата урбанистичко планска документација која ќе овозможи градба на проекти низ една легална постапка и процедура предвидена со закон. Но за вас овие активности се непознати и не очекуваме да ги разберете. Наскоро во Охрид ќе започне изградбата на трите капитални објекти: затворен зелен пазар, современа автобуска станица и старечки дом, затоа што во финална фаза издавањето на одобрение за градба за трите објекти и тие непречено ќе може да отпочне да се градат. Поинаков начин освен законскиот ние навистина не знаеме. Единствено што знаеме е неуморно да продолжиме да го градиме Охрид во секој негов дел, правејќи ги задоволни граѓаните на Охрид. Продолжува проблемот со дивите продавачи на лубеници. И покрај многуте опомени од полициските службеници, уличните продавачи секој ден се враќаат на истите локации од каде што се протерани. Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид, истакна дека се засилени контролите на службените лица и апелира до дивите продавачи да се придржуваат кон законите и да го прават тоа на места кои се одредени за продавање на земјоделски производи. И ова лето не изостанува проблемот со дивите продавачи на лубеници. На неколку локации низ охридските улици на тротоарите поставени се камиони од каде се продаваат лубениците. Деновиве евидентна е контролата која ја вршат службени лица од СВР Охрид. Може да се забележи дека камионите секое утро се повторно на истите локации и покрај тоа што по опомената од полициските службеници истите се заминуваат. Согласно законските овластувања на полицијата, полициските службеници превземаат мерки и кон таквите лица. Се вршат контроли и секако доколку се оцени по Законот за јавна чистота и по низа други законски основи дека против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави. Едноставно се знаат местата каде што треба да се врши продажба и се она што е надвор од оваа законска рамка сигурно ќе биде санкционирано. Земјоделците кои своите производи ги продаваат на пазарот велат дека поради дивите продавачи намалена им е продажбата, а цената на производите мора да ја зголемат поради нивните давачки. Не само за лубеници, има и други артикли што продаваат така све на црно. Ние одека се мачиме, плаќаме 365 дена, тезги, дулија, све, кирија, давачки према држава и не можеме ни викаат муштерите, бе, она му видов на туристичка камион продават по 15 денари лубеницата, ама ние ја продаваме 20, пошто мора да истаиме пари. Надлежните апелираат до дивите продавачи на лубеници да бидат совесни и да се придржуваат на законските одредби. Своите производи да ги продаваат на местата кои се определени за тоа. Охриѓанката Билјана Тодоровска со изложба во галеријата Робевци го представи својот рачно изработен накит. Со користењето на техниката сута, што Тодоровска изработува уникатни парчиња накит за секоја пригода. На изложбата беа представени парчиња накит кои ги изработува во континуитет од 6 години, од нејзините најрани почетоци до денес. Чекор по чекор е рачно изработен накит на охриѓанката Билјана Тодоровска. Вметнувањето на конци, бисери и други полускапоцени камења го прават уникат овој рачно изработен накит кој веќе 6 години охриѓанката Тодоровска активно го работи. На мојата изложба е представен мојот рачно изработен накит од моите најрани почетоци се до последните изработки. Најголем акцент е ставен на техниката сутаж. Тоа представува техника на спојување конци со вметнување на бисери и други полускапоцени камчиња. Желбата за изработка на накитот потекнува многу одамна, вели Тодоровска. Луксузните парчиња накит што ги изработува беа изложени на нејзината прва самостојна изложба во галеријата Робевци, каде љубителите на рачно изработен накит можеа да го видат се она што таа го изработува. Инспирацијата најпрво е добив од мојата мајка, гледајќи ја неа како изработува македонски везови. Тука се и моите почетоци со рачната изработка. А потоа со тек на годините, најголема моја инспирација е сето она убаво што ми се случува во секојдневниот живот
и сето тоа е пренесено всушност на моите парчиња накит. Тодороска вели дека е во чекор со новите трендови и техники и постојано се надоградува. Во иднина планира и неколку други изложби и настапи, а чекор по чекор уникатните парчиња сите љубители може да ги најдат на интернет, додава Тодороска. Пештани веќе трета година поред е домакин на аматерски ветерански турнир во ватерполо. Турнирот е во организација на ветераните од ватерполо клубот Вардар од Скопје, а во соработка со Општина Охрид и мештаните од Пештани. Во Пештани трета година поред се одржува ветерански ватерполо турнир во организација на ветераните од клубот Вардар од Скопје, а во соработка со мештаните од Пештани и Општината Охрид. Сега моментално имаме 4 екипи, тоа се екипата реметрацијата на Бугарија, кој што има играчи од Софија, од Пловдив, од Бургас, екипата на Вардар, екипата на Бета од Скопје и Енфилд од Лондон. Оваа година е трета поред, каде што апсолутно резултатот е во втор план. Најбитно ни е дружбата. Година на година нели растеме се повеќе и повеќе, напредуваме во некој работи, се надополнуваме. Така да до година исто поканете се српски екипи, од Црна Гора исто, од Хрватска и од Грција. Се надеваме дека ќе порасне во поголем турнир, поголема масовност и малце поголема сериозност од наша страна. Дел од ватерполо надпреварите се одиграа од Тринава, а дел по план нево. Додека завршните надпревари од овогодинешното издание на ветеранскиот аматерски турнир ќе се одиграат утре. За прв пат играме ватерполо во езеро и се е многу убаво. Се е прекрасно тука. Ако наредната година повторно се организира овој турнир, ние пак ќе дојдеме тука. Ние како бивши играчи сакавме да дадеме поддршка, значи општо на ватерполото во Скопје и во Македонија. Трета година поред се одржува. Јас моментално сега делев правдата да им помогну малку на колегите. Идејата на овој аматерски ветерански турнир е преку игра и дружба да се промовира ватерполото како спорт, се со цел во него да се вклучат и најмладите, па преку забавата и дружбата, полека да се врати желбата кај нив и да го заживеат овој спорт во нашата држава. Сите тука сме дојдени пред се за убаво да си поминеме, али успути со спортот, со ватерполото да има една промоција и да си продолжиме да си играме играта што деца што се вика ја сакаме и бараме можност на некој начин таа љубов да пренесеме и на помладите, а и да задржиме и кај нас заинтересираност. Да се надеваме дека овој турнир со поддршка на општината како и граѓаните од година во година ќе зема се поголем замав и ќе прерасне во турнир каде покрај ветерани учество ќе земат и активни клубови и играчи, а со тоа ќе се врати сјајот на овој спорт на овие простори. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза.
почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија, имајте пријатно попладне.